Да, не можам да кажам. Is that immediately after finishing the lecture, Minister Popovski should leave because the program is very intensive. You know that he's only for a few hours in Bulgaria. Thank you for your presence here, and it's really my pleasure and honor to give the floor to Minister Popovski. You have the floor, Minister. Thank you very much for the kind introduction. It is a great pleasure to be in Sofia today. As we have expressed, we had many occasions to exchange views and think about the future steps of our relations, but what matters in this relation is the European context, definitely. And the Euro- Да бидам тука во парламентот и да разговарам со групата за пријателство во Бугарскиот парламент со Република Македонија. За нас е многу значајно ова што го велите дека во Бугарија можеме да имаме најсилен пријател, најсилен поддржувач, бидејќи мислам дека нивото на соработка што ја имаме на реално ниво помеѓу луѓето во двете држави, помеѓу бизнисите, размената, патувањата, сѐ она што е поврзано со активности во една нормална држава е навистина на ниво на кое треба да не мотивира да работиме уште повеќе. Со таа цел и во тој дух и сум денес тука во Софија. Разговаравме во Министерството за надворешни работи, имав можност да се обратам пред определен круг на дипломати во рамки на Институтот на Министерството за надворешни работи, сега да ја гледам групата за пријателство во Бугарскиот парламент. Јас добив информација од Илија Димовски дека вие сте се виделе и неговиот впечаток беше многу позитивен. Ми рече дека е многу задоволен со тоа што се случило. Јас искрено морам, искрено да ви кажам дека многу посакувам соработката помеѓу парламентите да е на највисоко ниво. Бидејќи вие сте луѓето кои директно комуницирате, дека има простор за подобрување, имаме многу теми на кои можеме да направиме многу подобра соработка. Една од клучните работи која се обидувам често да ја повторам е инфраструктурата. Мислам дека дистанцата помеѓу Скопје и Софија не е многу голема, ни одзема многу време да патуваме од еден до друг град. И сметам дека доколку се посветиме на ова да направиме подобра инфраструктура, ќе ни помогне многу. Полесно ќе патуваат луѓето, подобро движење, ќе има и повеќе контакти, значи помалку